Денес полициското оделение од општа надлежност Делчево според акциониот план ја реализираше првата крводарителска акција од предвидените три во 2012 година. Интересот беше голем, како од самото полициско оделение, така и од представниците на граничната полиција, каде организаторите Институтот за трансфузиона медицина и оделението за трансфузиологија при здравствениот дом Гоце Делчев од Делчево посочија дека ова ќе биде една од поуспешните крводарителски акции кога се во прашање оние кои што ги спроведуваат во соработка со Министерството за внатрешни работи. Денеска се одвива редовна акција со Министерството за внатрешни работи, со вработените во Министерството за внатрешни работи. Инаку ова не е трета поред акција во оваа година, а прва со вработените во Министерството за внатрешни акции, за внатрешни работи. Акцијата се одвива крајно професионално и успешно. Одзивот е одличен, иако е уште рано да се каже за крајните резултати, но очекуваме да собереме околу 40 единици. Акцијата ја спроведува екипа од службата за трансфузија Делчево во соработка со службата за трансфузија од Штип и Институтот за трансфузиона медицина од Скопје. Акциониот план на полициското одделение од општа надлежност Делчево предвидува уште две вакви акции во тековната 2012 година, една кон средината на месец јуни и последната која би се реализирала во месец октомври. Што се однесува пак до редовните крводарителски акции за граѓанството, одделението за трансфузиологија при здравствениот дом Гоце Делчев од Делчево најавува две такви за 1 март годинава, кога една ќе биде за крводарителите од Делчево, а другата за крводарителите од соседна Македонска Каменица. Следната акција е со граѓанството на Делчево на 1 март оваа година и со граѓанството од Македонска Каменица на 2 март 2012. Инаку, согласно меморандумот за соработка на Министерството за внатрешни работи и Црвениот крст на Македонија, во текот на оваа 2012 година предвидено е да се одржат вкупно 120 крводарителни акции на територијата на Република Македонија.